Александар Македонски, Филип Втори, Партение Зографски, Прличев добија свое место на релјефите под канџите на македонските лавови. Работници денеска ги поставуваа новите содржини на спомениците кај владата, на кои уште може да се види и земскиот грб, сонцето од Вергина, разни борбени сцени од македонската историја. Најинтересен и најинтригантен е сепак релјефот на лавот најблиску до калето, на кој Александар и Филип седат еден спроти друг. Во раката, Филип држи писмо на кое пишува: „Демократијата е основа на слободата.“ Но збунувачки е што дел од буквите се на кирилица, а дел на латиница и на грчка азбука. На пример, буквата Д е во облик на грчката делта. Буквите Б и В се напишани како латинични Б и В, а нејасно е дали буквата која го заменува македонското кирилично Ј е грчката упсилон или латинската ипсилон и во која функција е таму. За лавовите досега се потрошени 2,3 милиони евра. Ги платија граѓаните од буџетот, преку касата на Општина Центар. Зошто буквите се такви какви што се, од канцеларијата на Тодоровиќ став најавија за утре. Објаснување не добивме ниту од уметникот Константин Јанев, кој го изработува споменатиот релјеф, за да каже која е смислата на употребените букви.